Со забава која траела до раните утренски часови, матурантите од Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче го прославија завршувањето на средното образование. 61-вата генерација на матуранти од Пробиштипското средно училиште синоќа ја прославија својата матурска со стил и достоинство, носејќи ја младоста и енергијата на една нова генерација под светлата на гламурот. Прославата започна со класен час во училиштето и продолжи со традиционалната манифестација Дефиле на матуранти, која е во организација на Општина Пробиштип, а се одржува на градскиот плоштад, каде сите присутни имаа можност да погледнат кратко видео во кое беа презентирани интересни моменти на матурантите во изминатите 4 години од нивното средно образование, пошто се обрати директорот на училиштето Стамен Јовановски. Оваа година своето средно образование го завршува 61-вата генерација на ученици во Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче, Пробиштип. Драги матуранти, овие години од вашето школување беа години на предизвици, учење, стекнување знаење и вештини, но и зрелост за предизвиците и искушенијата на кои ќе наидете во животот. Во овие години од вашето школување, покрај убавите работи што ги доживеавме заедно, можеби имало и мали разочарување, препреки, но вечерва нема да зборуваме за нив. Не заборавајте дека овој период е еден од најубавите во животот. Средношколските денови се паметат цел живот. Драги матуранти, за вас се отвараат нови врати во животот, пред вас се нови чекори, нови избори, нови успеси. Се надевам дека ние, вашите професори, успеавме да ве подготвиме за она што е ваше утре. Верувајте во себе, во својот избор, своите цели, бидете упорни и истрајни во остварување на истите. Во вас гледам личности кои ќе се реализираат во различни професии и ќе бидат угледни граѓани и двигатели на нашето општество. Дозволете ми од мое име и од име на целиот колектив на нашето училиште да ви честитам матурата и искрено од срце да ви посакам многу среќа, здравје и успех. Ова е ваша вечер, па затоа уживајте во неа, уживајте во вашата младост и убавина. Ви ја посакувам сета среќа на овој свет. Меѓу другото, во своето обраќање истакна класниот раководител Марија Серафимова, која на дефилето на матуранти се обрати во име на класните раководители. Добро вечер, почитувани присутни. Добро вечер, драги мои матуранти. Прво морам да кажам дека изгледате прекрасно вечерва, блескате. Многу ми е мило што бевме дел од оваа ваша трансформација, од едни деца кои дојдоа пред 4 години, малку збунети, малку уплашени, кои не знаеа каде припаѓаат и кој пат да го фатат, а сега пред мене гледам вакви силни личности, достоинствени, со изграден став, спремни да го освојат светот. Многу ми е мило што бевме дел од ова ваше патување и се надевам дека од нашето училиште ќе понесете само убави спомени на кои што ќе се навраќате со насмевка. Нека ви ја честитам матурата и ви ја посакувам сета среќа на овој свет. Општина Пробиштип за учениците кои ќе се запишат во прва година во учебната 2025-2026 година во Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче ќе ги субвенционира месечно по 2000 денари во текот на целата учебна година. Во име на градоначалникот Драган Анастасов се обрати Марија Митева, шеф на кабинетот на градоначалникот. Почитувани матуранти, професори, секретар, советници, директори, раководители на останатите институции, драги родители и останати присутни, добро вечер. Вечерва во отсуство на градоначалникот, кој што поради неодложни обврски не е во можност да присуствува, ќе ви се обратам јас. Драги матуранти, ова дефиле и оваа вечер е за вас, а ние сме радосни што имаме можност да бидеме меѓу вас, па ете и ние на момент да помислиме на нашите денови поминати овде во нашата гимназија Наум Наумовски Борче, да се потсетиме на професорите, предметите кои ги изучувавме, дружбите и сите тие бесценети моменти кои ги имаме поминато токму во оваа гимназија од која што и вие вечерва исчекорувате. Се надевам ќе понесете знаење, трајни другарства, но и убави спомени на кои ќе се сеќавате со радост и топлина во срцето. Бидете храбри и исчекорувајте напред. Никогаш не се откажувајте од вашите цели и идеи. Не дозволувајте да ви кажат дека не сте доволно добри. Сѐ останато е споредно во однос на вашата среќа. Се надевам дека секој од вас, без разлика што и да се случи понатаму, дали ќе продолжите со образованието или можеби ќе се насочи кон одредена работа, светот денес, како никогаш претходно, е отворен и нуди можности за сечиј и за сечиј талент. Вие само треба да го пронајдете местото кое најмногу ве исполнува, но и со кое најмногу ќе може да допринесете за ова наше општество, на кое сите ние, генерации пред нас, вие, но и генерации по нас, оставиле и ќе останат дел од своите умешности, професионализам и знаења, за да биде подобро за сите нас и за оние кои ни се најдрагоцени, а тоа несомнено сте вие, деца наши. Пред некој ден видов објава од гимназијата, каде ученик од мојата генерација, денешен доктор на науки, професор на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство, ви одржува презентација. И овој момент ми дава за право да кажам дека овие 77 години од работењето на нашата гимназија образовала и дала насоки на многу вакви светли примери, при што се докажува дека за стекнување на знаење покрај условите што ги нуди училиштето, несомнено е неопходен и труд и истрајност и ништо не е недостижно кога верувате во себе и во своите можности и квалитети. Нашата општина и оваа година ќе субвенционира ученици кои ќе се запишат во прва година во Наум Наумовски Борче со 2000 денари месечно за текот на целата учебна година и се надевам дека ќе биде избор на повеќе деветоодделенци од нашата општина, а зошто не и од останатите градови. Драги професори, ви благодариме за сиот ваш вложен труд и ви посакуваме да искалите уште многу успешни генерации. А вам, драги матуранти, ви посакуваме предизвици, отворени видици, да се формирате во личности со кои покрај вашите родители и вашите блиски ќе се гордееме сите нас и нашата општина. Имајте убава и незаборавна вечер, радувајте се, пејте и славете. Со одлука на Советот на општина Пробиштип, градоначалникот на ученикот на генерацијата му доделува стипендија која ќе ја користи во прва година од неговото студирање. Невена Кимова од четврто 2 паралелка, гимназиско образование, природно-математичко подрачје комбинација Б, е ученик на 61-вата генерација во Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче. По завршување на манифестацијата дефиле на матуранти, од градскиот плоштад Свети Гаврил Лесновски, матурантите се упатија на незаборавна забава со музика во живо и диџеј. Матурантите не само што изгледаа спектакуларно, туку и со своето однесување и дух ја направија вечерта незаборавна. Телевизија Протал подготвува и поопширна видеорепортажа од овој настан, која на програмата на Телевизија Протал ќе имате можност да ја погледнете во понеделник.